Средношколците се повеќе незадоволни. Ученичките стипендии доцнат, а денеска дел од средношколците протестираа пред Министерството за образование и наука, барајќи да им се намали материјалот кој треба да го совладаат за полагање на државната матура. Пандемијата, дојавите за бомби, штрајкот на професорите како и штрајкот од страна на ЈСП допринеле за губење на наставата на средношколците. Доколку не им се исполни барањето, најавуваат дека и наредните денови ќе протестираат и нема да посетуваат настава. Да се укини матурата, воопшто не се полага, но ние бараме, доколку не може да се укини, барем да ни се олесни материјалот за да може да се постигне сето тоа. Во моментот, всушност, немаме одлука на Генералното собрание по односно ова прашање. Доколку Генералното собрание не се произнесе како највисоко раководно тело на сојузот и на средношколците во оваа земја, бидејќи има соодветна застапеност по сите општини и по сите статистички региони, доколку сега немаме одлука од Генералното собрание, не можеме и ние како извршен одбор или јас како претседател да се произнесеме по ова прашање. Од Министерството за образование и наука вела дека материјалот за полагање државна матура во учебната 2022-23 веќе е прилагоден, односно намален поради вонредната состојба извикан од пандемијата со ковид, како и поради заканувачките дојави во училиштата. Материјалот за полагање државна матура ги содржи исклучиво најважните информации и податоци кои учениците ги совладале во сите 4 години од средното образование и учениците се запознаени со тоа. Начинот на полагање уреден во постојната важечка концепција за полагање државна матура, како и во календарот за организација на работата на јавните средни училишта во државата. Незадоволни се и средношколците од приватните училишта и учениците со попреченост. Представниците од Сојузот на средношколци денеска поднесоа предлог закон до собранието за бесплатен јавен превоз за сите средношколци. Доколку пратениците не го изгласаат во рок од најмногу 2 месеци, најавија дека ќе биде поднесена иницијатива до Уставниот суд. Средношколците велат дека бесплатен јавен превоз треба да има за сите ученици и да се стави крај на дискриминацијата врз основа на растојанието од домот, како и на типот на училиште. Според сегашниот закон и дел од средношколците кои одат на пракса да работат како дел од дуалното образование, тие својот превоз го плаќаат. МОФ ја поддржува оваа законска регулатива и сметаме дека ќе го намали јазот помеѓу средношколците и јавните услуги. Ова е многу важна мерка за сите млади луѓе, но особено за лицата со попречености, бидејќи едноставно овие лица се дискриминирани на секој начин, па да не допринесеме да бидат дискриминирани и на овој начин каде што им е оневозможен јавниот транспорт. Во текот на минатата година, представниците од Сојузот остварила средба со граничарничката на град Скопје Данила Арсовска, вице-премиерката Славица Грковска, како и со представници на Клубот на млади пратеници, се со цел да се постигне решение. Во 2022 беше обезбеден бесплатен превоз за време на летниот распуст за учениците од државните средни училишта, мерка која важеше само минатата година.